تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور، فيك العطايا والأجور. رمضان رمضان Welcome Holy Month رمضان، أهلا رمضان. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pırıdda doydu Ramazan-ı Şerif. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâne yubeşşiru ashabahu bi kudumi Ramazan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nosil, şirel mujde, mujde na negovite ashabi i na ovoj ummet deka doađa Ramazan-ı Şerif. Znači mujde, radosna vest до асхабите дека доаѓа Рамазан и Шериф. А мужде се кажува за нешто што е вредно. Кога човек му се роди нешто, кажува мужде. Кога човек ќе положи некој испит, кажува мужде. Кога човек ќе успее во некој животен аспект и тој добива мужде, честитки. Е, Пејгамбер ни пуштил нам честитки. Мужде. И застанал на хутба, وحديث نسائي حديث صحيح يرجع أيها الناس قد جاءكم رمضان شهر مبارك أو لوجة في دواجة رمضان بلغورودن مسيس مسيس نبركت فرد الله عليكم صيامه مسيس فكوي الله في غزادلوجي بستنيتو Туфаттеху фихи абвабу сема, месец во кој се отвораат вратите на небеса. Во друго предание, абвабу дженне, вратите на дженнет. Уатугаллеку абвабу джахим, и се затвораат вратите на джахим, на джахеннем. Фемен хурриме хайреха, фекат хуррим. Па кој во овој месец Рамазан му биде ускратена Аллахова милост, а му, че му биде ускратена милост кога тој ќе ускрати со ибадет, тој на вистине вистински хурим, вистински харамджија. Што значи харамджија? Кој ускратил голема добрина од Аллах Джелле Джелале. Тоа било мужде на Пејгамбер алейхи салем за умметот дека доаѓа Рамазан и Шериф, за да се радуваат. Кога Пејгамбер салалаху алейхи ве селем се роди како дете, една слугинка по име Суейба отиде кај Ебу Лехеб и му рече: ти се роди внук од брат ти Абдула, и тој ја ослободи. Дојде Джибрил, во хадис муттафекун алей, дојде Джибрил кај Пејгамбер салалаху алейхи ве селем и му рече: бешир ел Хадиџе, израдувај ја Хадиџа, донеси и мужде на Хадиџа, би бејти фил дженне, донеси и мужде на Хадиџа, Аллах ќе даде куќа во дженнет од бисери, ла сахабе ва ла несаб, во која куќа нема да има ниту врева, ниту галама, ниту зама. И затоа носење на мужде на радосна вест за добро која ќе опогоди муслиман, или пак го очекува добро, тоа е сунет на Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селем. Како што вели Аллах во многу места во Куран: "Ва башшири аллазина аману ва амилу салихат ан лахум джаннат", и донеси им радосна вест на верниците, кои се верници, дека наскоро ги очекува дженнет, низ кој ќе течат реки, плодови, низ кои ќе има бројни постојани Аллахови добрини и благодети. Затоа Аллах джелле джалалу во Куран вели: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. речи им, нека се радуваат со добрината на Аллах и неговиот дар. فبذلك فليفرحوا, заради тоа нека се радува верник, нека се радува што го дочека и го дочекува Рамазан и Шериф, па да го замоли Аллах да му даде кувет и здравје да може да го издржи, да го испости, да постигне наградата од овој голем
i vozvišen mjesec Ramazan i Šerif. Wassalamu ala sidna Muhammad wa ala sahbihi ajma'in.